Спомените на средношколските денови одсекогаш буделе спомени кај оние кои се дел од нив, без разлика на годините поминати или местото каде што го продолжиле својот живот и работа. Навраќањето на средношколските денови е посебно доживување за сите оние кои пред многу години им кажале збогум на училишните клупи, за да се вратат повторно во нив по многу години. Педесетина средношколци од генерацијата 1971-72 година на гимназијата со економски паралелки Љупчо Сантов од Кочани во саботата ја одбележаа 40 годишнината од матурата. Срдечна средба на која беа евоцирани спомени од средношколските денови, но и повторно запознавање меѓу себе по толку многу години. Со побелени коси, со работно и животно искуство, весели и расположени, го користеа секој час да разменат искуства, да си ги кажат убавините од младоста, која ја задржале на своите лица да не замине. Какво е чувството, еве, по четириесетина години повторно да се видат учениците од генерацијата, меѓутоа и еден од професорите? Многу убаво чувството, ептен возбудена сум. Пожелувам радост, среќа да се собираме на 70 години. Генерациски, нашата генерација е најсолидна генерација и контактираме и да продолжи таа средба секоја година од сега натака. Чувството после 40 години е прекрасно, дури неописливо со зборови. Јас сум презадоволен од генерациската средба, меѓутоа сакам уште помасовно да биде и уште повеќе на број да дојдеме. Моја желба е да си убаво поминеме, весело, да евоцираме спомени од нашите убави денови школски, кои претставуваат незаборавен момент во нашиот живот. Колку, еве, во изминативе четириесетина години другарувате, се познавате, колку сте пријатели? По карактерот на мојата работа, јас се редовно видувам со моите колеги, со моите школски другари и редовно одржуваме контакти, се прашаме за приватниот живот, за сопственото здравје и така. Годините минуваат, спомените остануваат, без разлика кој како ги доживува. Но сите се единствени во мислата дека најубавите денови од животот се средношколските. Меѓу професорите кои воделе клас во генерацијата матуранти во учебната 71-72 година е и професорот Витомир Манчев. Па, среќен сум што сум со вас заедно и радуваме и на 50 години да се соберете вака, да се видиме. И сум среќен што ваква генерација меѓу вас има успешни бизнисмени, доктори, лекари заправо, да, економисти, значи. Лично сте задоволни од генерацијата што ја изведовте 71-ва, 72-ра година? Задоволен сум и сум среќен што сум со вас и што сум меѓу последните класни. И белки ќе се видиме и на 45 години. Контактирате ли со, еве, учениците од вашата генерација? Колку тоа пријателство стекнато пред четириесетина години се одржува и денес? Па, со повеќе од вас контактирам постојано. Еве, со колку сите ме поштуваат, со секого застанувам, пијам кафе, многу пати ме покануваат у трговскиот, така да од мојата генерација веќе и нема, и нема. Така да, кога сум со вас, осеќам се исто млад како вас. Генерациската средба на матурантите од генерацијата 1971-72 година на гимназијата со економски паралелки Љупчо Сантов од Кочани помина во пријатно расположение, со ветување од догодина ваквите средби да станат почести, односно на крајот од секоја учебна година. Да веруваме дека сплотеноста на оваа генерација матуранти, од која повеќето се успешни граѓани на овој град, ќе продолжи да биде составен дел на нивното другарување, пријателство, но и заедништво. Впрочем, на таква слога и единство ги научија нивните професори, за кои имаат најубави